Иван Ристовски имаше претходно движење и потоа во овој втор дуел фаул. Што го сакаше контактот нашиот Ристовски. Можеби престрого, меѓутоа, во секој случај, нека е ова пенал за нас и добро ќе биде да го реализираме, да го погодиме за евентуален триумф на овој натпревар. Првиот стрелец на Македонија во квалификациите, Агим Ибраими. Со Србија погоди. И уште еднаш, Македонија води со 1 спрема 0 во 83-та минута. Петти гол за Ибраими во репрезентацијата, ги имаше претходните четири во серија, постигнување што го имаат само тој и Зоран Бошковски. Македонија води со 1 спрема 0. Еден потек не носи во убава предност со оглед на финишот. Треба сега да ја одржиме оваа предност и да се вратиме на победнички патеки. Високо на нашата половина, велемајсторско додавање на Мојсов од 30-40 метри од нашиот дел на теренот, прекрасно истрчување на Трајковски за 2-0. Браво. Е, ова е вистинска акција. 10-ти јубилеен настап на Александар Трајковски за македонската репрезентација. Ова е прв погодок, дебитантски за играчот на Зулте Варегем во дресот со државниот грб. Одлично додавање на Мојсов. Уште подобар прием на Трајковски со фор, што е многу значајно за да нема шанса Иванов да стигне и потоа едноставно мораше да капитулира голманот Михајлов. Македонија Б, Бугарија Б, 2-0. Добро, ќе се израдуваме сепак на една победа.